Како што се приближува крајот на декември, милиони американци ќе кажат дека ќе ослабат, ќе заштедат повеќе пари или ќе научат нов јазик. Само за повеќето од овие ветувања да бидат заборавени за неколку месеци. Па зошто тогаш ги донесуваме новогодишните одлуки или резолуции? За многумина во современиот свет промената на календарската година може да направи мала разлика во нашиот секојдневен живот. Но во поголемиот дел од историјата луѓето живееле во земјоделски општества, каде животот се вртел околу годишната жетва. За време на фестивалот Акиту на почетокот на сезоната за садење, моќта на кралот била голема, а луѓето ветувале дека ќе ги вратат долговите и ќе ја вратат позајмената земјоделска опрема. Вавилонскиот 12-месечен календар бил усвоен од други древни култури, вклучително и од римјаните, кои се заветувале на божество со две лица кои истовремено гледа назад на старата година и напред кон новата. Овој бог бил познат како Јанус, изворот на нашето име за првиот месец од годината јануари. Денес многу култури широм светот се вклучуваат во некој годишен ритуал на размислување за изминатата година и изразување надеж за новата. Во Америка, новогодишните одлуки или резолуции често се фокусираат на самоподобрување и конкретни цели во врска со личниот или професионалниот живот. Италијанците пак на сличен начин изразуваат буони пропозити или добри намери за предстојната година. Меѓутоа на други места, новата година е време за реализирање желби, а не ветувања. Бразилците, например, ја користат својата клима со тоа што влегуваат во океан и со скокање преку 7 бранови на полнок замислуваат желба. Кинеската нова година, која паѓа помеѓу крајот на јанари и крајот на февруари, доаѓа со двонеделна прослава полна со празници, ритуали и специфични предмети како што се црвени пликови, наменети да обезбедат добра среќа, здравје и просперитет во наредната година. И еврејската нова година на Рош Хашана на почетокот на есента следува 10 дена на покаяние, каде што луѓето размислуваат за претходната година и бараат прошка за сите зла што ги направиле. Но ако новогодишните одлуки се толку древна и универзална практика, зошто се чини дека тие често не успеваат? Според психолозите, најголемиот проблем е што нашите цели често се премногу амбициозни или едноставно премногу големи. Потешко е да се придржувате до општите цели како поздраво јадење или читање, повеќе отколку конкретните мерливи како што се откажување од пиење газирани пијалоци или читање 20 страници на ден. Долгите списоци на резолуции може да бидат огромни и честопати завршуваат да бидат заборавени. И иако може да биде возбудливо да се постави огромна цел што ќе го промени животот, недостатокот на напредок може да ги наведе луѓето да се чувствуваат обесхрабрени и да се откажат. Поранешниот филозоф Антонио Грамши напишал дека наместо да се држиме до ритуал заради традицијата, секој утро можеме да го гледаме како шанса за обновување, додека истражувањата покажуваат дека резолуциите или одлуките се најуспешни кога се мотивирани од вистинска потреба и се усогласуваат со другите животни промени. Дури ако не успеат, одлуките или резолуциите може да бидат важен начин за нас да направиме превид на нашите животи и да се потсетиме дека имаме моќ да се промениме.